Еве го Изет Меджити. Не знам кој пат се слика у оваа џамија, која што се гради со донации, мислам дека не знам која е функцијата на министер за животна средина, не знам, кандидат за градоначалник на Чаир, да иде да се слика у џамија која што се гради со пари од донации. Он камче за џамијата да се изгради не поместил, така? Генерално зборам, за сите политичари, тие немаат и да направат кампања, тој да рече: „Еј, види, ја го направив ова.“ Имаат некој ситнеш, нешто така малце што призакрпиле некој проектче, ама тоа проектче не е доволно импозантно за да предизвика сериозен интерес кај гласачите и да речат: „Еј, браво, види го човеков што направи, ова баш ова и требаше на Македонија, заради тоа ќе го гласам пак.“ И на што се оди, ако ја заприметуваш оваа кампања, на што се оди? Се оди на ниски страсти, се оди на сеир фаќање, се оди на национализам, се оди на будење на стари духови на проблеми, се оди на, е, ова, и религијата во политички контекст. И тоа се прави. Што ќе каже Изет Меджити, што направил? Завршил некој проект, Изет Меджити би требало да е изведен сега на судија на претходна постапка за да му се утврди мерка за обезбедување на присуство за нарочиште. Пред малце објавивме вест. Во исто време, вчера гореше дива депонија во Прилеп. Скопје се дави во отпад, меѓу кои и општина Чаир, општината во која што Изет Меджити е кандидат. Човече, министер за животна средина.